Близу 500 социјални станови се градат во државата, во тек на градба или во план се и социјални згради и во Кочани, Штип и Пехчево. Можам слободно да потенцирам дека во овој сегмент од капиталните проекти сме убедливо најдобри, бидејќи секоја година целосно ги искористуваме средствата за реализација на ваквите социјални стамбени згради. Претходно социјални згради беа изградени во Пробиштип, Виница и Свети Николе. Само во текот на изминатите 4 месеци, клучеви на рака добија социјално загрозени семејства во Пробиштип и Гостивар, а во блиска иднина очекуваме на рака да добијат клучеви и семејствата во Виница, Свети Николе, Демир Капија и Гевгелија. Во изградба се објектите во Дебар, Кочани, Ламела 3 и Велес. Планирани за идна градба се објектите во Скопје, во Сарај, Прилеп, Штип и Пехчево. Според премиерот Ковачевски, во последните 4 години се изградени многу повеќе социјални згради отколку со децении претходно. Република Северна Македонија според Уставот е социјална држава, но ниедна влада досега не посветила таква грижа за социјално ранливите категории на граѓани, како што тоа го правиме во изминатите неколку години. Социјално ранливите категории граѓани ги поддржуваме и со низа на социјални мерки и политики. Дополнително годинава за 5,5 милиони евра се зголемени парите во буџетот на Министерството за труд и социјална политика, наменети за помош на најзагрозените категории граѓани.